Васил Ангелов, културен работник во пензија, е добитник на наградата за животно дело за оваа година, а актерката Наталија Теодосиева го доби признанието за значајни остварувања во развојот на општина Кочани во изминатиот едногодишен период. Одлуките и образложенијата биле донесени на седницата на Одборот за доделување награди и признанија на општина Кочани, што се одржала во понеделникот. На состанокот се сумирале предлозите што пристигнале по јавниот повик за наградување на поединци, групи творци, екипи, установи, трговски друштва и граѓански здруженија кои постигнале забележителни резултати во изминатиот период. Со одлука на Советот на општина Кочани, од минатата година беше укинат паричниот дел на наградите и признанијата и тие сега се доделуваат во вид на плакети. Вручувањето ќе биде на свечената седница на Советот, што ќе се одржи на споменикот на слободата на 7 септември, по повод Денот на ослободувањето на градот.